Објавен првиот конкурс за обука на пилоти за потребите на армијата, за полицијата, но и за други државни институции. Обуката ќе се изведува во соработка со израелската компанија Елбит, со која во Министерството за одбрана беше потпишан договор пред повеќе од една година. Според проекциите, наредниве години ќе се издвојуваат по околу 5 милиони евра од буџетот на одбраната. За обука на еден пилот се потребни околу 1 милион евра. Со школата за обука на пилоти во Република Македонија ќе се заштети повеќе средства. Во секој случај оваа школа треба да прерасти во регуларен тренинг центар за обука на пилотите. Според договорот, дел од опремата ќе биде набавен од Министерството за одбрана, а дел од израелската компанија. По 8 години целата опрема и техничките средства во центарот ќе биде собственост на Република Македонија. Моделот според кој ќе функционира овој центар е јавно-приватно партнерство. Значи се користи знаењето, ноу-хау, како и воспоставувањето и основањето на овој центар, дека се користат дел наши капацитети од армијата на Република Македонија. Историски чекор за армијата и за Македонија оцени директорот на Центарот за обука кој доаѓа од Израел. Управувачкиот дел е од тројца представници од Елбит, инструкторите, пилотите и техничарите се од Македонија. Придобивките од Центарот ќе бидат повеќекратни. Во моментот се работи на нова напредна симулацијска опрема за Ми-17, односно симулатори Ми-17 и Ми-24, на кои што во моментот Елбит работи, а тие ќе бидат достапни за 18 месеци. Досега во воздухопловниот винг на арма персоналот, освен во извршувањето на оперативните задачи, беше ангажиран и за обука. Со новата формацијска структура на силите се создава воздухопловна бригада, ќе се добијат поголема ефикасност, оперативност и обученост. Е подобрена состојбата, односно капацитетите за одржување на хеликоптерите, воздухопловите воопшто што ги поседува армијата на Република Македонија, а исто така и обученоста, односно вуката на пилотите. Од одбраната уверуваат дека нема застој во опремувањето и трансформацијата на армијата. Техничките средства и воздухопловите се одржуваат во континуитет. Тоа е неопходно за исполнување на утврдените обврски. Борбените и транспортните хеликоптери на армијата на Република Македонија редовно се одржуваат. Во воздухопловната бригада велат дека во секој момент има подготвено хеликоптери за одеслување со цел исполнување на стандардите.